Општина Виница продолжува со реализација на крупни капитални проекти. Почна постапката за детален урбанистички план за почеток на значаен инвестициски проект. Градоначалникот Ивица Димитров најави дека во текот на следната недела ќе биде распишан тендерот за изградба на нов комплекс на покриен градски пазар на вкупна површина од 1810 метри квадратни, проект кој беше ветуван години наназад. Станува збор за пазар кој ќе биде составен од отворен и затворен дел, изграден на две нивоа, приземје и кат, со вкупна површина од 1810 метри квадратни. Приземниот дел, како што напоменав, ќе биде составен од отворен и затворен дел. Во затворениот дел се планираат дуќани кои ќе бидат наменети за продажба на овошје и зеленчук, млечни и месни производи, административна просторија, како и санитарни јазли. Останатата површина ќе биде отворена и е планирана за тезги, патеки за движење на пешаци и возила и пристапна рампа за лица со посебни потреби. На второто ниво се предвидени паркинг места. Објектот е предвидено да биде со армирано бетонски конструктивен систем, со армирано бетонски темели, столбови, меѓукатни плочи и меѓукатни комуникации. Поради специфичноста на теренот, објектот ќе биде прилагоден на каскадниот терен, со различни нивоа и висински разлики. Сите овие параметри значително ќе го поедностават процесот на трговија, кој во моментот во голема мера зависи од температурните и временските услови. Вредноста на овој капитален проект изнесува 26 милиони денари со вклучен ДДВ. Средства во целост обезбедени од буџетот на општина Виница. Градоначалникот Димитров заврши дека капиталните инвестиции, вложувањата во инфраструктурни проекти на локално ниво, како предуслов за подобрување на условите за живот на граѓаните, но и развојот на општина Виница, остануваат приоритет за него како градоначалник.